Добар ден, почитувани гледачи. Новата година ќе стартуваме со информации од бизнис секторот, односно уште една економска емисија. Ќе разговараме, односно ќе направиме сублимат за она што се случуваше во бизнис секторот во 2022 година и што го очекува овој сектор во 2023. Наш денешен гостин е Бошко Нелковски, собственик на компанија за производство на органска храна. Добар ден, добре ни дојдовте. Добре ви најдов, да. Ние произведуваме органска храна во Нелковски Organic Food. Најмногу, најголем дел од нашето производство е посветено на лешникот, како една култура која што планираме да ја доразвиеме во нашата област, но имаме и друг вид на производи. Така. Ќе започнеме со тоа каква беше 2022 година и што очекувате од сега тековната веќе 2023. Да. Па видите, после да речам отпуштањето на стегите од пандемијата, очекувавме големо подобрување. Но, за жал, можам да кажам дека 2022 испадна доста полоша од претходните две години, бидејќи со сите настани што се случија, војната во Украина, кризите, кризата која што е економска и енергетска криза која што се случува, доста не погоди како производители и како преработувачи, нели како компанија. Зборуваме за зголемени цени на енергенците кои што допринеса за многу потешка ситуација не само кај нас, него и на нашите пазари, на нашите централни пазари кои што се Австрија, Швајцарија, Германија. И сега како што се очекувањата за новата година? Па видете, постојат два начини да се справиме во една криза, а тоа е да се откажеме, да се повлечеме и да чекаме подобри времења. А другата е во текот на едно невреме да се повторно се реорганизираме, да направиме дополнителни инвестиции и да пробаме да излеземе поконкретно на пазарот. Нашата компанија реши да се насочи кон второто, значи да направиме дополнителни инвестиции со цел да можеме по-конкретно и по-спремни да излеземе на пазарот во 2023 во оваа година и да може да бидеме конкурентни со главните наши конкурентни на пазарот за лешник, а тоа е пред се Турција. А кога беше полоша состојбата во времето на ковид пандемијата или сега во енергетската криза и војната во Украина? Која би споредиле? Да. Ако направиме една споредба, би кажал дека во текот на 2022 беше потешко, со почетокот на војната во Украина, со енергетската криза, бидејќи тогаш ние бевме директно афектирани. За време на пандемијата, сепак ние сме една ниша на органски производители, на здрава храна, иако сите оние наша таргет група со околу 1 до 3% од населението, ако таа таргет група реши да намали дел од своето потрошување, храната не беше во тоа намалување на тие семејства кои што ни се нас таргет група. Така што тие продолжија се хранат здраво, затоа што тоа беше едно од барањата, едно од важните таргети за нивните семејства да има доволно здрава храна за да можат полесно се справат со таа пандемија. Од друга страна, во 2022 имавме економска криза, енергетска криза која што допринесе нашите ние да не можеме да постигнеме доволни цени за да бидеме конкретни на пазарите. Имаме зголемување на енергијата за околу 300-400%. Иако ние имаме собствена фотоволтаична централа, таа централа не ги дава оние посекувани резултати кои што ние ги имаме. И тоа заради два аспекти. Првиот е легален, вториот е реално ни се потребни повеќе фотоволтаични панели. Тука веќе нашата компанија се доведе до момент кај што самото производство е доста поскапено. И ние не можеме да бидеме конкурентни на пазарите. Баш тоа сакав да ја прашам за фотоволтаиците, изминатите емисии многу дискутиравме на оваа тема и некако сите ја положуваа надеж дека тоа ќе ги спаси од високите сметки за струја, но велите дека сепак не помогнале многу, така? Видете, на почетокот фотоволтаиците имаа позитивен допринос затоа што ние обезбедивме лиценца за продажба на плюсот на енергија што го имаме. Така што се она што беше произведено во дополнително, ние успеевме да продаеме и да направиме еден баланс кој што беше добар за нас. Но, самата држава и легалната рамка за да можеме да земеме друг вид на субвенции, бара ние да не сме компанија која што е лиценцирана, која што има каква и да било лиценца. Бидејќи не имавме лиценца за производство на електрична енергија со собствена фотоволтаична централа, ние немавме можност да ги користиме тие субвенции. И сега, тука имавме можност да избериме, сакаме еден вид на субвенција добиеме или сакаме да ја продаваме струјата. Кога ги поставивме на вага, увидовме дека подобро да се откажеме од лиценцата за да можеме и користиме другиот вид на субвенција. Така што ние се откажавме од лиценцата и сега не можеме сурплусот да го продадеме.
А од друга страна, нас ни треба дополнителна енергија. И заради тоа и решивме во новиот проект, бас ви напоменав и ќе го споменеме, се надевам, да инвестираме дополнително во зголемување на капацитетот на фотоволтаичните панели, со цел, со надеж дека тие сепак на некаков начин во иднина ќе можеме ги поставиме во полно располагање на она што нас ни е потребно. Да. Кога би направиле споредба, еве кога стартувавте со работа и сега, каква е сега климата за да се биде бизнисмен во државава или да се инвестира во отварање на собствена компанија? Од било кој аспект, нели? Видете, можеме да збориме многу на оваа тема, но едноставно сега не е време за отварање на нова компанија. Многу е тешко што и да правите. Многу се скапи, енергенците се зашто е скапи, електричната енергија скапа, законските барања за компанија, особено во областта на храната, се многу тешки, многу има барања, особено во делот на сертификати, во обезбедување на сертификати, мислам дека е доста тешко. Едноставно, ние сме влезени со двете нозе во оваа работа, значи со полна енергија, ова ни е на семеен бизнес, и е многу тешко да излезем да кажем да се откажувам, веќе после 11 години работа во таа област, 12 веќе. Така да, заради тоа би рекол, ајде, дека треба добро да се направи анализа пред да стапните да влезете во бизнес сферата во овој момент. Така, да кажеме само дека примарна дејност, нели, е производството на лешник, и од лешникот произведувате и други намази. Ајде да раскажеме приказната. Почнавте од 50-тина стебла, така се стигнавте до 11 хектари. Така, почнавме од мал број на стебла, една нива, па видовме дека направив една анализа дека постои можност, затоа што Македонија увезува 99% од само своите потреби за лешник. Иако тоа беше првична мотивација, нели, сега стигнавме до 11.000 стебла. Не планираме повеќе да шириме производството, но планираме поддршка на наши земјоделци, фармери, кои што би подпишале договори, би соработувале на ниво на органски производители да произведуваат еден за нас по барања и по начин на кој што ние го бараме. И сето тоа планираме веќе да направиме и дигитално преку една платформа кај што може полесно ги пратиме земјоделците. Така, соработувате со европски земји, извезувате, така? Да. Како што спомнав, иако на почетокот беше идејата анализата за македонски пазар, на крај видовме дека македонскиот пазар не бара високо квалитетен лешник и не можеме тука да одговориме. Ние не може се да проверуваме со турскиот лешник, тој е многу ефтин и го има многу. Така што ние одиме само на врвен квалитет и произведуваме за европски пазар. Тоест, околу 1 до 3% од жителите на нашата таргет зона, тоа е Швајцарија, Австрија, Германија. Тоа ни се таргет маркети. За сега извезуваме, извозот е добар. Оваа година веќе имаме прв извоз за Дубај. Почнуваме со работка со нив. Почнуваме со работка исто така со соседните земји, со Србија и со Бугарија, имаме неколку извози, така да мислам дека е во ред, но потребни се дополнителни инвестиции за може да доставиме врвен квалитет. Да, а како е кај нас? Дали кај нас се продава лешникот? Дали граѓаните знаат за бенефитите од лешникот? Да, видете, кај нас се продава лешникот, но најчесто знаењето за што значи органски, биосвис квалитет, значи еден сертифициран лешник, е помало. Затоа што граѓаните сакаат, јадат лешник, јадат орев и друг видо и јаткасти производи, но она ние што го нудиме е врвен квалитет. И заради тоа ние сме позиционирани во Македонија на неколку таргет маркети, тоа не има во неколку продавници како ДМ, Скопски аеродром, неколку веромаркети, така да Струга во Мега Мисе маркетот и така на локални неколку продавници, и мислиме дека тоа е доволно за наш пазар, може онлайн да се направи нарачка, многу брзо ги доставуваме. Така што нашиот таргет е да бидеме присутни на наш пазар, на македонски пазар, затоа што сакаме да го дадеме квалитетот и за нашите потрошувачи, но генерално главна насока ни е европскиот пазар. Изминатиот период сме сведоци дека инфлацијата си го прави своето и порасна многу цените на производите. Дали и на вашите производи порасна драстично цените? Видете, производствените цени, кога ќе ставиме сите маркери во анализата, може да видиме дека ни порасна производствените цени порасна за околу 20% најмалку, но она ние што го направивме, неаме никаков скоро пораст на цени, некаде минимален пораст направивме на околу 7% од цените, но сакаме да бидеме присутни на нашиот пазар. За странскиот пазар не може да се дозволиме никакво покачување на цени, бидејќи таму нашиот конкурент е многу сериозен, а тоа е Турција, кој што е огромен производител, и таму веќе немаме простор за покачување на цени, и заради тоа веќе треба да се фокусираме на она што значи намалување на производствените цени. Да, пред да продолжиме со плановите што ги имате во иднина, би сакала да ја раскажеме накратко приказната. Интересно име има
целата ваша, да кажеме, линија на производи, ЗАУМ, од каде потекна оваа приказна? Видете, приказната потекува доста одамна. Во нашето семејство постоел предок, еден наш прадедо, кој што доста бил интересен затоа што доста патувал. Тој бил во Франција, во Австралија и така натака, но доста имал сила секојаш да раскажува приказни на децата, а секој пат имал и лешници во својот двор. И секојаш кога го прашувале, дедо, од кај ти е сила и да работиш и да ни раскажуваш цела вечер, тој кажувал, за ум, јади лешник за ум, викат. Така што тоа е едната насока, затоа што лешникот е добар за, нели, за паметот, за мозокот, за когнитивните способности на човекот. Но дополнително, вториот дел на приказната е, нели, за ум едно место кое што е доста популарно во Македонија и можам да кажам и во балкански и во светски рамки, тоа е во место во Охрид, кое што е поврзано емоционално, сите сме поврзани со тоа место, така што и тоа има дел, да кажем, ете, еден елемент. Идејата е, значи, да уповрзиме традицијата и делот културата на битисување во нашиот регион, во нашиот производ. Така и успеавте во тоа. Се надевам, да. Да, кои се плановите за виднина, во што ќе инвестирате, за какви инвестиции размислувате? Да, тоа е многу интересно. Ние планираме сериозни инвестиции во следната година, затоа што тоа е единствен начин на одговор на една криза. Вториот начин е ли затворање на компанијата, но тоа не го планираме. Така да идејата е да инвестираме во неколку области. Првата е нова механизација, која што ќе биде за првична обработка, значи зборуваме за самите лешници. Вториот дел е машини во самото производство, кај што ние би подигнале производството, ние би намалиле расходот на производство со воведување на дигитализација, компјутеризација, дури и дел вештачка интелигенција во процесот на чистење и создавање на еден продукт. Третиот дел ни е во делот на обновливите извори на енергија. Ние планираме дополнителна инвестиција во фотоволтаични панели, да ја зголемиме нашата фотоволтаична централа да, како капацитет. И последниот дел е нула отпад, бидејќи тоа сметаме дека е многу важно и ние дел од нашата стратегија за нула отпад. Ние и сега имаме минимални количество отпад кои ги преработуваме и ги фрламе на повторно нивата за како ѓубриво, но сега планираме да произведиме од се она што ни остаток од лешник да се произведат палети. И тоа ни е дел од нашата стратегија за следната година и би произвеле пелети од лешник кои што би биле повторно дадени на користење пред се на нашите кооперанти земјоделци. На тоа е супер идеја. Да. Би ве прашала и еве уште еднаш, дали сте оптимист за бизнисот и дали еве конкретно бизнисот со лешникот е исплатлива професија, да кажеме да се инвестира во тој да. Затоа што изминативе години некако имаше пред пандемијата имаше една офанзива кај земјоделците за одгледување на лешник. Е сега дали тоа се случува се уште? Видете се, многу е важно да направиме една поделба. Лешникот како бизнис е интересен, но вие не може да очекувате она што очитате на телевизија, тоа да е секојаш вистина или што гледате или што очитате на Facebook да биде секојаш вистина. Не може ние да се споредуваме со земји како Италија и Турција. Затоа што нашите земјоделци, да, сака да произведат лешник, но сака да добијат цената која што е моментално во Италија. Италијанските производители на лешник го произведуваат лешникот од еден вид, еден вид на лешник, огромни количини и тој лешник е идентичен, еднакво исушен, без користење на определени хербициди и така натака, така што нивото на тој лешник е многу повисок и многу полесно тој лешник се обработува. Кај нас скоро сите земјоделци имаат мешан лешник, а тие очекуваат италијански цени или турски цени. Тоа не може да се случи. Мораме да бидеме разумни и доколку имаме разум и сватиме дека производството во Македонија е различно од производството во другите земји, може да се има дополнителен приход од производството на лешник и како бизнис може да биде интересно. Тоа во секој случај и особено ако производството е ориентирано кон органско. Тоа е производство со кој што ние можеме да бидеме конкурентни на европскиот пазар. Ниту едно од друго. Дали ќе додат подобри времења во скоро? Видете, ако не е така, сите би требало да се заминеме, така да верувам во подобри времења, иако перспективите и она што можеме да видиме не е толку сјајно, но, нели, човекот се бори додека е жив, верувам во подобри времења, јас имам семејство кој што би сакал да остане тука, да живее тука, да работи и за да можам да направам тоа, потребно е да им обезбедам некаква основа која што ќе може тие да продолжат да градат. Така, колку вработени имате во моментов и дали се соочувате со нелојална конкуренција на пазарот? Видете, моментално ние го зголемивме бројот на вработени во претходната година, во 2021 година, не го намаливме затоа што сакаме она што значи квалитетен
кадар да го задржиме. Голем дел од младите се заминуваат во странство, во потрага по подобар живот. За жал така. И тоа не може ништо да им кажеме, бидејќи тоа е човечко, нели, да се бара подобар живот. Ние пробуваме да обезбедиме добри плати на вработените, одлични услови, така што мислам дека во тој дел сме добри и дека ќе станеме уште подобри. Едноставно да работиш за Нелковски Organic Food, за нашата компанија, за Zaum Organic, е нешто што е добро и сакаме да го направиме дека тоа е позитивно и добро и за твоето семејство, и за себе, со една добра плата во која што можеш да имаш квалитетен живот и во самата земја. Да, и околу нелојалната конкуренција, дали се соочувате? Да, се соочуваме со нелојална конкуренција, особено со увоз на лешник од Турција. Знаете, сите ние сме и производители на лешник. За да обезбедиме добра цена на лешникот, потребно и во периодот кога е бербата на лешникот, да немаме тогаш огромни увози од странство. Ние се соочуваме токму тогаш, кога лешникот би можело да се продаде најдобро нашиот лешник, да имаме огромни увози од странство заради економски интереси на 1-2 луѓе на државно ниво. И тогаш ние не можеме да обезбедиме добри цени на нашите земјоделци. И тогаш, знаете, се ува на една негативна реакција од страна земјоделците, како тоа ниски цени. А ние не можеме да ја објасниме дека тоа е од еден зголемен неконтролиран увоз во периодот која е бербата. Но се надевам дека во иднина и тоа ќе го надминиме, затоа што постојат мерки и механизми како тоа планираме да го направиме и мислам дека ќе успееме и во тоа. Да, а каде е државата во целата оваа приказна? Имате ли поддршка од државата? Видете, можам да кажам дека поддршката од државата е континуирана во оние делови кај што може да биде. Ние до сега сме имале поддршка и од ИПАРТ. Сме имале два пати поддршка од Фондот за иновации, иако сме имали застои во тој дел, можам да кажам, но најсериозна поддршка во овај момент ни е Швајцарската амбасада, проектот ИМЕ, потоа ГИС, значи Европската Унија, така што ние работиме со разни донатори, затоа што не можете да очекувате дека прехранбарена индустрија, која што е еден скап бизнис, да подигнете едно ниво без финансиска поддршка од определени фондови. Така што моето собствено знаење во областа на проектен менеджмент и така натака го користам и во делот на компанијата за да можам да обезбедам дополнителни фондови за да подигнам производството и квалитетот со цел остварување и отварање на нови пазари. Така, ви благодарам многу на сите овие информации и на вашето гостување. Се гледаме повторно во следната прилика. И среќни празници. Исто среќни празници и на вашите гледачи. Така. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Имајте среќни и спокојни празници и повторно се дружиме. Довидување.